Во текот на вчерашниот ден, Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, во координација со полициски службеници од ОВР Прилеп, ги лишиле од слобода 22-годишен скопјанец ТС, 35-годишен државјанин на Република Албанија ВК и 22-годишен државјанин на Република Косово РК, поради основано сомнение дека сториле кривично дело недозволена трговија со дрога. Имено поради постоење основи на сомнение дека во викенд куќа во село Врбовец, Крушевско, се наоѓа поголема количина наркотична дрога марихуана, за која постои сомнение дека е одземена од простории на правно лице кое се занимава со производство на медицински канабис од Крушевско, со наредба од судија на претходна постапка од Основен суд од Прилеп, извршен е претрес во викенд куќата, при што се пронајдени и одземени шест вреќи со околу 60 килограми марихуана. При претресот било затекнато едно лице кое се дало во бегство, но за кратко време било лишено од слобода, при што е констатирано дека станува збор за 22-годишниот скопјанец ТС. Исто така, со судска наредба од Основен суд Крушево, претрес бил извршен и во изнајмени соби од сместувачки објект во Крушево, во кои престојувале скопјанецот со уште три лица, ВК, РК и 23-годишниот ЛС. При претресот биле пронајдени и одземени масло од хашиш и марихуана, а ВК и РК биле лишени од слобода. На приведените лица, во координација со јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Прилеп, им е одредена мерка притвор, пошто од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција против нив ќе биде поднесена кривична пријава поради постоење на основи на сомнение дека како организирана криминална група сториле кривично дело, предвидено и казниво по член 215, став 3 од Кривичниот законик. Истрагата на Одделот за криминалистичка полиција продолжува и во текот на денешниот ден во соработка со Министерството за здравство, при што во моментот се врши инспекциски надзор над правното лице кое се занимава со производство на медицински канабис.